Секое трето лице во земјава кој што е HIV позитивно, фактите велат дека не е свесно за својот HIV позитивен статус. Дополнително, токму заради тоа, потикнуваме, мотивираме мажите и момчињата да се тестираат за HIV и дополнително да добијат бесплатни тестови, пакет на услуги за сифилис, гонореа и кламидија. Информациите и фактите велат дека 36% на младите се уште кои што се сексуално активни не користат заштита, не користат кондоми.